Повторно крвопроливање во САД. 4 лица се убиени, а 10 повредени во вооружен напад во клиника во Оклахома. Вооружен напаѓач влетал во зградата, убивајќи 4 лица, а потоа се застрелал и себе си. Мотивите за делото се уште не се познати, изјави локалната полиција, која добила дојава дека маж вооружен со пушка влегол на вториот кат во една од зградите на клиничкиот центар Свети Франциск и дека имало пукање. Полицијата стигнала веднаш по испраќањето итен повик за помош. Се уште се врши проверка на идентитетот на напаѓачот, за кој процениле дека е на возраст меѓу 35 и 40 години. За сега не е дефинитивен ни бројот на ранетите. Белата куќа потврди дека председателот Џо Бајден е информиран за нападот. Тој им понудил поддршка на државните и локалните власти во Тулса, град кој се наоѓа на околу 160 километри североисточно од Оклахома Сити. Кога полицијата пристигна, веднаш се упатија кон зградата од каде што се слушаше пукање. Тоа доаѓаше од вториот кат каде се наоѓа болницата. Во моментов можеме да потврдиме смрт на четворица цивили и еден напаѓач, за кој претпоставуваме дека се самоубил. Луѓето во САД се шокирани од постојаното случување на вакви вооружени напади во земјата. Ова е последно во серијата неодамнешни масовни престрелки што ги потресоа Соединетите Држави и одново ги разгореа дебатите околу контролата на оружјето во земјата. Пред повеќе од една недела во Увалде, Тексас, 18-годишник влезе во училиште каде што со пиштол и полуавтоматска пушка уби 19 деца и двајца наставници. Тоа се случи две недели по нападот во Бафало, Њујорк, каде што беа убиени 10 луѓе во супермаркет во населбата Блек.